от Министерството за здравство са вземени два апарати, кои са поставени на понапред определено место от стручняци, кај што се вършат меренията. Меренията ќе траят 5 дена, после това филтрите ќе се вземат и ќе се анализират на лицензирана, соответна лицензирана лаборатория. И от това после ќе се дадат резултати. Што потоа? Ако резултатите се негативни, ги поминуваат границите на нормално дозволено? Законно се знае што потоа. Законно се знае. Според законно ќе се постави. Тоа значи ше казна или затворење, бидејќи мислам дека затворење беше мерката? Не. Владата на Република Македонија дала заклучок до крајот на месец октомври истите компании да ги усогласат сите одредби до тој ден. Така што ќе треба да чекаме тој ден да се усогласат. Ако не се усогласат, по моје дека интензивно работат на усогласување на истите, меѓутоа ќе треба да чекаме законскиот рок. Ние имаме информации дека во тој делокруг работи само Макстил. Такви се информациите. Така што многу полесно ќе биде тие анализи да се направат и ќе се знае точно нивото, типот и кој е загадувач. Јас и кога стапив на ова функција, кажав дека ќе се заложам максимално да се заштити човекот и животната околина на човекот. И граѓаните нека бидат сигурни, а јас ги уверувам дека максимално својот капацитет ќе го ангажирам да се овие работи што во брзо време да се решават.